Десетина нови гимназијалци ги покажаа своите таленти на музичката манифестација Талент Шоу, што по трет пат ги организира училиштето. Меѓу дебитантите, публиката во Домот на Арама имаше можност да ужива и во виртуозноста на еден дебитант инструменталист. Учесниците задоволни од прикажаното. Сум прва година во Средното општинско училиште Јане Сандански, и ова беше мој прв настан на талент шоуто кое што го организира училиштето. Се надевам дека публиката уживаше. Сега ние ќе продолжиме со божикниот концерт, а и со многу други вакви настани. Освен дебитантите на музичкото шоу, настапија и таленти од погорните класови на гимназијата и веќе докажани солисти. Се со цел да откриеме талентирани млади ученици кои што сепак музикалноста е предодредена кај нив, но охрабрувањето е од наша страна да ги извадиме на сцена. Оваа година имаше многу кандидати, но охрабривме само десетина да ни запеат како дебитанти и еден инструменталец дебитант кој што беше во придружба на еден од солистите. Задоволни сме со тоа што сепак ја наполнивме салата, има интерес во Струмица за убава музика. Ова го правиме се со цел да ја збогатиме уметноста и културата во нашата општина. Се надевам дека успеваме, бидејќи веќе скоро 10 години континуирано го работиме тоа и младите наши ученици се докажуваат и се препознатливи не само во Струмица, туку и пошироко во целата држава. Гимназијата Јане Сандански настанот го подготвува уште од првата аудиција на хористи на почетокот од учебната година. Овој формат на шоу, освен што е од комерцијален карактер за целата струмичка јавност, за многу нови ученици значи и прв јавен настап, велат одговорните во гимназијата. Ваквите настапи во текот на нивното школување помагаат за градење на нивната личност, а за многумина значат и почеток на идни музички кариери, додаде креаторот на проектот, професорката Анита Станковска.